Штип меѓу Брегалница и Вардар, а ќе играат уште и гостивар Напредок, Металлург Пелистер, Хоризонт Македонија и Ренова Евромил. Над преварот започна. Првиот напад за фудбалерите на Работнички, кои се бели дресови, фудбалерите на Шкендија во црвено-црни главно. Има една обврска повеќе во текот на изминатата недела. Надпреварот против екипата на Брегалница, 1-1, и испадна од клубот, не успеа да се пласираат во полуфиналето. Фудбалерите на Шкендија, поради поразот што го потрпеа претходно во Штип со 2-1, за разлика од нив, Работнички го одложи дуелот против Пелистер и тој ќе се одигра на 4 декември. Од тој аспект и според расположението што го имаат домаќините и поодборни и порасположени, но како што рековме, тоа не мора ништо да значи во овој меч. Секој надпревар е приказна за себе. Така што очекуваме и веруваме дека ќе видиме квалитетен фудбал, веројатно и камерите на македонската телевизија ќе бидат доволна провокација за да видиме она што е најдобро во моментов од два тима кои што се меѓу оние 8 кои некогаш славеле во шампионатот на Македонија. Подсетување, Работнички беше шампион во сезоните 2005, 2006 и 2008, Шкендија пак во 2011-та е во своја единствената шампионска титула. Во екипата на Работнички, забележувате, го нема Дино Најдовски, стандардниот стопер, но предпоставка е дека обврските во младата репрезентација, мечевите против Азербејджан и Норвешка, го исцрпеа стоперот на Работнички, па Игор Ангеловски се реши да го одмори, веројатно тој е на клупата. Инаку е прв прекин, аут за фудбалерите на Работнички. Претходно имаше слободен удар за Шкендија и топка пратена до голманот на Шкендија, до Марко Јовановски. Само да напоменеме дека Работнички на до сегашните 15 средби има по 6 победи, исто толку нерешени резултати, 3 загубени превари, гол разлика 23-16. Дома има 7 надпревари, 4 победи, 3 нерешени средби. Шкендија пак симетрично во 15 до сега одиграни кола, по 5 победи, порази, исто толку нерешени средби. Симетрична е гол разликата на постигнати и примени гол по 19. На гости пак имаат само една победа, 3 нерешени и 3 загубени надпревари. Меѓу најнеефикасните гости се фудбалерите на Шкендија со само 5 постигнати голови до сега и 8 примени. Еве, и тоа е уште еден дел од статистиката, инаку само уште нешто околу стандардноста на фудбалерите, околу нивните настапи годинава, кај Работнички, Колманов Зечевич, потоа Зајков, Петровиќ, Тодоровски и Милушев играат сите 15, заедно со овој 16-ти надпревар, додека кај Шкендија само Цуцулије стандарден во тој сегмент, во сите надпревари се појавуваше до сега левиот бек на составот од Тетово. Тука е Положани, кој прв пат сега отсутствува поради жолти картони. Еве, изминуваат 3 минути и се одвива меѓу двата 16-етника. Без удар до сега на противничките голови и играше со рака, еден од фудбалерите на Работнички, тоа беше и Мери. Слободен удар за Шкендија. Реджепи му ја препушта топката на Јованов, на голманот Јовановски. Скок на Илиевски, аут за фудбалерите на Шкендија. Многу фудбалери на мал простор, аут за Цуцули. Неџипи. Сега аут за Работнички, односно слободен удар. На почетокот се игра доста бавно, гледате, секој прекин трае подолго од што се некакви стандарди за одигрување на првенствени надпревари. 5 минути без игра на Филип Тори арената во Скопје.
белица противничката половина, таму добро прифати Емрула и Панеджипи. Минута удвоен, успеа таму Билушев да исконтролира, по аут завршена топка за работничка. Само да поменеме на табелата, доста густо, на врвот Металург се врати, 26 боди, исто колку што има и Вардар, со нешто подобра гол разлика е Металург, плюс 11, Вардар плюс 9, во однос на постигнати и примени голови. Работнички и Пелистер се тандемот, кој што е на третата и четвртата позиција, со по 24 боди, Турново и Ренова, во третиот ред, да се изразиме, со Формула 1, жаргон, по 22 бода, а потоа од 7-та до 9-та позиција Брегалница, Горно Лисиче и Шкендија со по 20 бода. Шкендија засега фигурира на позиција која што води во втората лига, меѓутоа со една победа или пораз може да се скокнат 4-5 позиции. Такво е првенството. Три екипи засега заостана, Македонија со 13, напредок 11 и Гостиле 10 условни бодови. Знаеме, според позициите, 4 екипи во следната сезона ќе играат во понизок ранг на превари. Еве сега една добра можност Силјановски да нафрли во пеналтикот и првиот удар, меѓутоа не во рамките на голот, и мери од работ на шестнаесетникот. Добро Маневски му спушти таа топка, но и мери беше прецизен. Ова е центар шутот што претходно го испрати Силјановски. Убава позиција за Имери, останува неискористена во 7-та минута. Аут за Шкендија. За разлика од работнички кои како домакин е без пораз, како што веќе рековме, со 4 победи и 3 нерешени резултати. Чувствено се работнички постојано во првенство е гостин, бидејќи еве сега по подолго време доаѓа на се враќа дома на тревникот на Филип Втори арена. Шкендија пак е доста проблематична во гости, се жалат на тоа Ѓоре Овановски и неговите помошници на отсутството на повеќе бодови освоени на гостински терен. Но треба да се вратиме на она што се случуваше пред почетокот на шампионатот. Стручниот штаб на Шкендија беше, овој стручен штаб беше формиран неколку денови пред почетокот на првенството, па веројатно му требаше време на Ѓоре Овановски и на неговите помошници Трајановски, Мицевски да го уиграат овој состав и засега фудбалерите на Шкендија со резултати кои што би можеле да бидат и подобри. Не успеше Баните во претходната ситуација, па сега на средината од теренот фаулиран Дамир Имери, тактички фаул, сега обид на фудбалерите на работнички, за Тодоровски, меѓутоа добро стопиран од Белица. Се уфрли Велковски со Тодоровски. Се во втор план, центар шут, немногу сигурна интервенција со глава на Реджепин, сепак висока топка која што ја прифаќа голманот Јовановски, кој што дегажира. Обид на фудбалерите на Шкендија, Мухиу. Одново добива топка на Хью. Удар од далечина и извонредно, ова го беше Бейтулај, ми се чини. И тоа беше прва закана за голманот на работнички. Од прва Бейтулај, одличен удар и лесно може да се случи изненаден да биде Зечевиќ. Бейтулај минатата сезона играше во екипата на Детекс. Се пресели во соседството, 19 годишен, инаку репрезентативец на Македонија, до 19 години. Еден интересен фудбалер кој добро се развива. Ова беше првата закана на фудбалерите на Шкендија. За 10 минути, до сега поеден удар кон противничкиот гол, не во рамките на голот, но веројатно како најава дека во положение ќе може да следиме нешто по-конкретно и мери. Во седмата, Бейтулај на спротивната страна, во десетата минута, сега добар потек на Маневски, дреблинг, успеа да мине покрај двајца, но блокиран е обидот на Тодоровски да уфрли кон шпицот Велковски.
Сакава сега Велковски со топка. Се даде нешто предолг фолк. Бейтулай му влезе во движење. И ја расчисти опасността. Сега фолк за голите на Шкендија. Ова е искусниот Арден Хи од овој состав на Шкендија со најмногу 4 погодоци. 12 заедно со овие 12 појавувања на теренот. Одличен потек на Маневски. Еве сега шанса и 1:0. Води екипата на Работнички. Како само тоа брзо и вешто го изведува Маневски, Велковски. 1:0 во 11-тата минута од надпреворот, како што најавивме пред 30 на секунди. Оние удари непрецизни кон противничкиот гол. Како најава дека наскоро ќе може да очекуваме нешто по-конкретно. 12-ти гол за Крстоје Велковски. Кардинална грешка на голманот на Шкендија и Работнички го отвара резултатот многу лесно, многу брзо, без вистинска шанса, што се вели. Тука кумуваше и тандемот стопери, остави многу простор, предходно со она пета, фантастичен потек на Борче Маневски за Велковски, кој веднаш биеше, се беше мајсторски изведено и Работнички доаѓа до предност во раната фаза од преворот, што е секако опомена за фудбалерите на Шкендија дека треба да играат по-офанзивно на овој гол. Крстоје Велковски игра во извонредна форма. На последните 4 надпревари каде што стрелаше, постигна по 2 гола. Сега се изедначи со Блажевски на листата на стрелците. Ја продолжува својата извонредна реализација, во него Работнички има поуздан стрелец, а се одлично игра во тандем со Маневски, кој од Вардар оваа сезона се пресели во соседството, во Работнички. Заедно тука и со и Мери представуваат силна закана во нападот, односно во обидите да го скршат одбранбениот беден на фудбалерите на Шкендија. Работнички води со 1:0. Иако Велковски, рековме, беше стрелец и на онај прв надправ што се одира кон крајот на август, на 28 август во Тетово. Тој меч заврши со 2-2, тогаш во 6-та минута беше стрелец. Постигна гол и минатата година, меѓутоа во еден лош надправ за Работнички, кој го загубија со 5-1 од Шкендија. Тоа беше првото соочување на овие два тима во минатогодишната сезона, кога Шкендија славеше, рековме, со 5-1, Велковски единствениот стрелец за Работнички. Шкендија со двата гола на Минија, Јупи, Демири и Положани успеа да го декласира ривалот. Тоа беше една од двете победи што Шкендија ја оствари лани на свој терен против Работнички и во третото соочување во пролетниот дел од првенството Бериша беше стрелец на тогаш единствениот гол за втора победа на Шкендија. Но оваа година, рековме, 2-2 во Тетово, а ќе видиме како ќе биде во ова второ соочување на Работнички и Шкендија. Се посилно в дождот. Да, еве во дождот. И натаму темпото на играта бавно. Цуцули се уфарлува лево, непрецизен пас. Топка за голманот Зечевич. Иако, да, многу им недостасуваат Целмани, Али, кои што се главно играчи кои делуваат по страничните позиции. Мазнов, како главен шпиц во нападот, Положани, еден од столбовите во средниот ред. Ослабени фудбалите на Шкендија во тој сегмент. Сега Крстоје Велковски е останал да се привикне на средината од теренот. Ово еден дуел. Още еднаш. Нема ништо по-сериозно. Останува најдобриот стрелец во Работнички, а сега веќе заедно со Блажевски најдобар во лигата од пред неколку минути. Со по 12 постигнати погодоци, вистински лидер во тимот на Работнички Велковски. А што значи да се има еден таков стрелец и Хоризонт Турново во Блажевски и Работнички Велковски, кој што кога се, кој кога се во голгетерска форма, многу полесно доаѓаат до освојување на бодови на екипи. Меѓутоа, уште еднаш ќе го
потенцираме и тоа што го направи Маневски со изворената асистенција, веле мајсторски додавање во 11-та минута за 1-0. Неџипи сега. Одличен беше барем според идејата, непрецизен овој удар. Поранешен играч токму на Работнички во времето кога Работнички владееше. Судијата Стојанов од Штип нема никакви проблеми да арбитрира. Ова е еден надпревар со многу коректност. Топка упатена кон половината на Шкендија. Скок на Реджепи. Неџипи. Байрами. Подишекта. Ова е сега еден, но они е по стартови од Трајчевски, но тоа е стабилен удар за фудбалерите на Шкендија. Белица, Бејтулаи, Мустафи, кој има Нухи, добива топка. Нешто поактивна игра на фудбалерите на Шкендија, од кого примија голот и сега само што реков се игра многу коректно, се игра без фаули. Сега ми треба да се каже лекарска помош на Мустафи, на капитенот на Шкендија. Односно, тоа е Бејтулаи, простете. Да, не баш контролиран старт беше тоа на Тодоровски. Помалку лизгавото време може да придонесе за неконтролирани стартови. Во секој случај, да, слободен удар за фудбалерите на Шкендија, ќе го изведе Неџипи. Гледа распоредот, 5 на фудбалери на Шкендија, таму на работ на 16-етникот. Во очекување на изведување на слободниот удар, Неџипи со ефена поблиската статива и лесна топка за Златко Зечевиќ, за извонредниот голман на Работнички, кој многу сигурно во оваа сезона го брани својот гол. Тиот на Работнички загуби три пати, споменавме, и тоа последниот пат во 15-тото коло од Горно Лисиче, екипа која што се издигна над оние неколку кандидати за обстанок со неколку изворени надпревари. Еден спрема нула славеше тимот на Евромил Горно Лисиче, а предходно првиот пораз го претрпе од Гостивар со 2-0 во третото коло. Интересно уште, од уште еден нов прволигаш. Нов фаул, фаулиран Нухи. Да, и одново тука некаде на средината. Во меѓувреме само и за третиот пораз во деветото коло, Пелистер беше поуспешен од составот на Работнички, ривалот кој што го имаат во реваншот во купот, додека на спортивната страна Шкендија стартуваше со пораз во првенството Турново, потоа 4 нерешени надпревари, а во последните 6 дуели пораз па победа, така некако се карактеризираат настапите. Во 10-тото коло загубиа дома од Горно Лисиче 0-3, во 12-тото загубиа во Турново со 3:1, во 14-тото во дербито со Металург 2:0, а оние непарни кола, 11-тото, 13-тото и 15-тото беа поуспешни од своите ривали Ренова, Брегалница и против Гостивар. Минатото коло бига завршува и најубедлива победа сезонава со 4:0. Ќе видиме дали тој тренд ќе проложи победа па пораз. Во секој случај, од друга страна, Работнички, споменавме, имаше добри настапи во пресред на 15-тото коло, кога загубија од Горно Лисиче. Предходно има 5 надпревари во кои остварија 3 победи и 2 нерешени средби, со што се издигна меѓу највисоко рангираните екипи во досегашното 15 коло. Фудбалерите на Шкендија и натаму се обидуваат да создадат некаква шанса, но за сега без вистинска можност. Белица, притисок на Работничи, Крсте Велковски, еден малку ризично враќање на топката кон голманот на Шкендија Јовановски, продолжува нападот на Работнички. Маневски е таму во средината. Одлична топка и пенал. 22-ра минута, жолт картон за Белица, пенал.
направен фаул над Маневски и тоа ќе биде удар од белата точка за работнички. Судијата Стојанче Стојанов од штип веднаш покажа на белата точка. Ова ќе биде петтиот пенал за работнички во годинашнава сезона. Четирите досега сите реализирани. Против Шкендија се досудени 4 исто така пенали и сите се реализирани. Вас према 0, Крсте Велковски одново е воен стрелец, 23-та минута, половина од првото полувреме, работнички има веќе капитална предност од вас према 0. И во петтиот надпревар едно подруго, Крсте Велковски, кога погодува, е воен стрелец и сега избива начело на листата на стрелците во моментов со 13 голови. Прва четвртина од надпреварот со одлична реализација на фудбалерите на работнички. Многу рано се потенцира заслугата на Борче Маневски во првиот, при првиот гол беше асистент, сега пеналот направе врз него и се до тоа му овозможи на Крсте Велковски да ги постигне двата гола во првата половина од полувремето против составот на Шкендија. Без премногу доминација во играта, меѓутоа многу конкретни фудбалерите на работнички доаѓаат многу лесно до една висока предност за еден ваков надпревар. Без директни удари кон гол, практично се што шутна во рамките на голот заврши во мрежата. Еден гол од игра од 25 метри, а вториот од пенал, вата на Крсте Велковски во досегашниот тек на превар. Играта продолжува. Да видиме како Шкендија натаму, Цуцули ги испрати Ѓоре Јовановски, речиси целата клупа што ја има на располагање, а таа е многу тенка со оглед на повредите, на отсутството на фудбалерите. Тоа не се тука. Бейтулај, Нухи, слободен удар. Бейтулај во обидот да ја задржи топката, фаулира и добива жолт картон. Ова беше сепак опасен старт од Бейтулај. И со право судијата Стојанов му дава жолт картон. Тушко Трајчевски е со број 24, ново екипата на работнички да... Слободен удар за работнички. Една долга топка, Длабочинска кон Велковски, сепак имаше премногу да успее да дојде до неа покрај присуството на Реджепи. Ќе видим како ќе се однесуваат во продолжение фудбалерите на Шкендија, меѓутоа не е пријатно кога ќе се примат два гола во рана фаза на преворот, без противникот да има некоја изразита доминација или поголем број шанси. Сега Петровиќ фаулираше на следна теренот. Бара по-агресивна игра од своите футболери, Ѓоре Јовановски, логично е тоа. Ево Петровиќ, што на почетокот е еден од најстандардните сезонава за работнички, дури петмина кои што го играат 16-тиот надпревар во исто толку кола до сега. А 15 надпревари, например, одиграл Илиевски, 15 Силјановски, 15 Крсте Велковски. Така што повеќе од две третини од фудбалерите Игор Ангеловски ги има речиси на сите надпревари. Цуцули направи еден фаул од тактичка природа да оневозможи контра на фудбалерите на работнички. Сигурно ќе бидат сега опасни со ова одлично водство од 2:0, остварено на релативно лесен начин. Фудбалерите на работнички се на конј. Реков сега се на во моментот начело на табелата. Добро гази работнички, има голема шанса да и во купот, амбициите ги има и во купот. Во првиот надпревар загуби од Пелистер со 1:0, во декември рековме, на четврти ќе се одигра реваншот, инаку до сега полуфиналисти во купот се Брегалница, Металург и фудбалерите на Тетекс. Шкендија имаше такви амбиции и во купот да стигне подалеку со оглед на тоа дека на стартот на сезоната заостана според освоените бодови. Сега жолт картон за Вајчевски. Еден постар старт и веднаш го санкционира. Е сега, со 24, кај работнички е
Трајчевски, кој го добива. Ова е трет жолт картон, што го покажува Стојанов во текот на, на надпреварот. Оби таму да се центрира, Емрула и блокиран. Нема аут, што се развија брза контра на спротивната страна. Велковски крсти таму со Имери. Маневски, меѓутоа и Мери беше побрз од топката, не се разбра најдобро со Брчен Маневски. Аут за Работнички. 27-та минута изминува. Вече си ништо не видовме во нападот. Кај фудбалерите на Шкендија, но зборувавме испретурена е поставата во отсутство на четворица стандардни првотимци. Селмани, Али, Мазнов и Положани од позадина. Неджипи. Неа прими на време топката, па беше околен од двајца противнички фудбалери. Фаул прави Петровиќ. Гарна сенка на Неджипи на средината на теренот не му дозволува на главниот креатор на играта во тимот на Шкендија да прими топка, да има простор, затоа што знае како може да биде опасен. Емрулај одново подземена топка во случајот од Тодоровски, кој што удвои. Еве сега го добива и овој воздушен дуел со Байрами. Видливо е дека Шкендија се обидува да направи притисок, но фудбалерите на Работнички со доста организирана одбрана се концентрираат онаму каде што е топката, не дозволуваат празен простор и тешко им оди на гостите во организацијата на нападите на половината на домаќинот. Многу лесно фудбалерите на Работнички за сега играат во овие 28-29 минути во овој непон половина час за разлика од Шкендија. Нухи сега има простор за центар шут, го бара Емрулај, но тамо добро поставен Милуш, тоа беше Илиевски, простете. Мустафи. Нов обид, обид да го проигра Неджипи, Мустафи. Таму нема никој од фудбалерите на Шкендија. Неджипи. Бејтулај. Отиде во ќорсока и сега услови за контра на Работнички. Маневски опасен е во вакви ситуации, изнудува слободен удар. Одново еден фаул од тактичка природа на Реджепи. Слободен удар за фудбалерите на Работнички, времето работи за нив, иако се уште е релативно рана фаза од надпреварот, има уште еден час до крајот, но водството од 2:0, кога се игра и на свој терен, кога се знае дека фудбалерите на Шкендија се пожелни гости за тоа што немаат добри резултати на гостувањата, имаат само една победа против Ренова и тоа, како што знаете, на теренот на кој што исто така игра и Шкендија, на домашен терен. Сето тоа се проблемите, може би малку психолошка природа, што треба да ја надмине стручниот штаб на Шкендија со искуството, тренерското искуство на еден од нашите наистакнати тренери Јоре Овановски. Аут за Милушев. Зајков. Маневски. Добра контрола. И натаму продолжува и на стрпливата игра на фудбалерите на Работнички. Минути остануваат до крајот, последната третина од првото полувреме, во кое ништо не видовме во нападот од Шкендија, освен онај силен удар, но непрецизен над голот на Бејтулај во 10-та минута, непосредно пред постигнувањето на првиот гол на Крсте Велковски. Еве сега одново многу фудбалери во бели дресови концентрирани пред 16-тникот на противникот. Имери, Тодоровски, Маневски бие блокиран и можеше ова да биде многу незгодно за одбраната. Ми се чини таму дека постави нога Байрами. Ќе го видиме првиот корнер на надпреварот. Два гола, немаше досега удар од аголот. Еве уште еднаш тој момент и истрчан голманот Јовановски. Маневски секако еден од најзабележителните и најзаслужните поединци заедно со двојниот стрелец Крсте Велковски во досегашниот тек од надпреварот.
Тодоровски ќе го изведе корнерот. Повратно од Велковски. Сега може да центрира. И сега Маневски не ја закачи топката со глава. Одново многу, многу празнина во одбраната на Шкендија. Дозволија Борче Маневски да дојде до топката. Не успеа за нивна среќа, но сега ќе видиме и втор удар од аголот од противната страна. Првите два корнери на надпреварот. Небрза Тодоровски, односно Петрович. Пред малку беше добро изведен од спротивната страна. Уиграна варијанта, идејата беше да се проигра Маневски, но со неуспешна реализација. И гледате, веднаш се враќа Маневски, ја одзема топката, вистински пример како треба да се игра. Нова можност за фудбалите на работнички. Велковски немаше најдобра контрола, беше добро проигран од Имери, конфузија во одбраната на Шкендија, таму беше Белица и конечно топката доаѓа до голманот Јовановски. Многу проблем има во одбраната Шкендија. Многу конфузија, многу празнини, многу грешки прават фудбалите на Шкендија. Сега Имери. Лошо додавање беше ова кусо до Милан Илиевски, кој што како штопер се уфрли на својата омилена позиција како десен бек со офанзивни задачи во најголем дел од неговата кариера. Сега разредена од браната, но спасува Зајков, младиот Зајков, кој што има 18 години, еден постигнат гол во 16 настапи досега. Петрович, 33 минути во кои што многу, многу подобро се снаоѓаат фудбалерите на работнички. И во последниве неколку минути оние два корнера и акциите кои што ги изгледуваат на противничката половина само потврдуваат дека се во моментов порасположени, подобро подготвени. Сега и Мери со пета успеа да издаче оваа топка. Маневски бие, меѓутоа и покрај тоа што беше противничкиот голман маркиран, покриен, сепак непрецизен со овој обид Маневски. Погледнете уште еднаш. Белица тука доста далеку од фудбалерот на работнички кој биеше за среќа на одбраната на Шкендија покрај гола. Бејтулај. Петрович, погрешно додавање. Маневски одлично каде со Крсе Велковски. Лоб на Велковски, ма историјата испреманува. 35-та минута, хет-трик на Крсте Велковски, прво годинашно во првенство. Работнички води со 3:0, сите се во преградка и оние од стручниот штаб и од групата работнички во 35-та минута, односно Крсте Велковски Шкендија е 3:0, па историја, гол како што не подсетува на легендарниот Марадона. Погледнете, одново Маневски беше тој што го проигра, но овој виде дека е излезен голманот на Шкендија, милиметарски точно, мат позиција. Ова е на вистина најубавото што може да се види во фудбалот. Ова е фудбалско ремек дело од Крсте Велковски и работнички. Уште во првото полувреме води со 3:0. Ова е нов нокдаун за фудбалерите на Шкендија, кои што се на пат да доживеат висок пораз. Инаку кога сме кај поразите, работнички пак доживеа еден пораз во Тетово со 5:1. А ова заслужува да го гледаме од сите агли, извонреден гол на Еврогол на Крсте Велковски. Сигурно еден од најбавите погодоци оваа сезона воопшто во првенството на Македонија. И трет пат беше иницијатор на акцијата со изворено додавање одново во бразилски стил Борче Маневски, Крсте Велковски, од друга страна пак сега не само што успеа да се израмни, па да избија на чело на листата на стрелците, па дури и да се одлепи од својот најблизок конкурент Блажевски. Велковски има 14, а Блажевски од Турново 12 постигнати голови, тој утре ќе има можност да ги прикаже своите голгетерски квалитети против Македонија Ѓорче Петров на стадионот Кукуш. Е сега, конечно, ситуација за фудбалерите на Шкендија, одлични изведувачи на слободни удари, Нуки, на Джипи, веројатно уште некој, тука и Байрами. Емрулај исто така. Централно 24-5 метри, сега ќе го навести живот
екзит судијата Стојанче Стојанов. Неџипи го ослободува просторот за Буркан Емрулај или за Муарем Байрами. Емрулај бие превисок. Некако деконцентрирано во сите моменти. Многу по-бавно, многу по конфузно делуваат и во одбраната, тоа го видовме и при оној трет погодок од предмалку. Се навестуваше такво нешто со двата корнера, со неколкуте обиди на фудбалерите на Работнички, дека ќе биде одново матирана одбраната на Шкендија, а еве сега и непрецизен обид од слободен удар на Емрулај од изгледна позиција. Цули. Емрулај е напред, обид на Нухију. Белица. Трајчевски пред Неџипи. Байрами. Одлична паралела за Нухији, следен од Милушев. И тоа ќе биде гол-аут. Работнички, навистина, добро игра во годинашнава сезона. Има еден тим кој што е комбинација, кој што се вели на искуство и на младост, ја има вистинската драгоценост во еден Маневски со своето искуство, со се она што зрачи околу себе, со измореднијот стрелец Крсте Велковски, но има и млади фудбалери, еден Зајков кој што споменавме, Дино Најдовски, потоа Дарко Велковски, кој што се дел од репрезентацијата на Македонија до 21 година, кој што се перспектива на овој клуб и Работнички веќе подсетува на оној период од пред неколку години кога беше шампион на Македонија, кога беше победник на купот, кога играше во европските купови, кога тука ги доведе на овој стадион еден Ливерпул, еден Болтон и така натаму. Нухију, но пресилно. И од себе ова лесно отстранета опасност од пред голот на Зечевич. Сега повеќе фудбалите на Шкендија концентрирани да играат на половината на домаќинот Неџипи. На спортивната страна, Емрулај. Сега Пејтулај успеа да стопи ова топка, меѓутоа не и да ја прифати Нухи. Продолжува акцијата, 40 метри, ова беше очајнички обид на Екзон Белица. Во ситуација кога чини за прв пат сите фудбалери на Шкендија, освен голманот Јовановски, беа на половината на Работнички. Но домаќините завршија најголем дел од планираното. Тешко дека можеше некој да очекува дека за 35 минути од трите шанси што ги направија, од трите директни удари кон противничкиот гол, три пати ќе се радуваат дека Крсте Велковски на таков начин ќе успее да постигне три гола. Ако првиот беше погрешка на одбраната, каде што кумуваше голманот Ивановски, вториот беше од пеналто, беше третиот едно мало ремек дело. А сега 5 минути до крајот, според очекувањата Шкендија би требало да продолжи нешто по-ангажирано, меѓутоа неповрзано игра на половината на Работнички. Сега Битулај право во раците на голманот Зечевич, кој до сега немаше вистинска работа. На последните 7 надпревари, фудбалите на Работнички се без победа во дуелите против Шкендија. Последен пат славеа во сезоната 2011-12 со 3:1. Во минатата сезона сеќаваме на високата победа на Шкендија со 5:1 во Тетово. Сега Работнички е на пат, може би, да се реваншира за еден таков пораз. Инаку што се однесува до голеадата, Работнички ја имаше против Хоризонт Турново во оние 5:3 во годинашново првенство. Еден надпревар со 8 погодоци во кои Работнички славеше со 5:3. Инаку само да напоменеме дека првиот надпревар што Работнички го одигра против Шкендија во сезоната 2000-2001 го доби со 5-0 и тоа е највисоката победа што Работнички ја остварил против составот на Шкендија. Тоа ни ме теми
со очување до сега. Рековме, ова е 25-ти пат во првата лига, вкупно 27-ми надпревар заедно со оние два, што ги играа во купот во 2009-та година. И ниту еднаш Работнички не е поразен на домашен терен. Како стојат работите, треба се случи чудо до крајот, иако има многу време за Работнички да го загуби овој надпревар. А Шкендија до сега во 10 надпревари што ги играла заедно со тојот купот, има само 2 нерешени дуела и 8 порази. Ова е прв корнер. Да. Емрулаи, нафрлување на поблиската статива и десна страна топка, одново топка за Емрулаи. Не стигна до Нухи Мустафи. Од права се обидува и втор корнер, изрендување во корнер, 2:2. Втор корнер, Чипи ќе го изведе, мешаница во казнитиот простор, меѓутоа боксува, несигурно го Мрот Зечевич. Имаше ли таму игра со рака, сигнализираја футболите на Шкендија, Емрулаи се гледа, бие блокиран. Продолжува играта, судијата Стојанов не ја прекинува, а сега видливи се обидите на Шкендија да направи нешто посериозно. Не Джипи, Зајков успеа да исфрли. Може да се развие контра, Велковски. Доби топка од Имери. Сега на спротивната страна кон Маневски ја пропушти топката, ја промаши поточно Белица. Е повратно Имери, влезе во шут таму Реджепи за корнер за екипата на Работнички, на Реджепи туку Цуцули. Успеа да блокира победот на Имери. Одново, одлична, брза акција, конкретна. Секогаш топките на Борче Маневски се опасни. Оние завршни пасови кои што му создаваат многу главоболки на одбранбениот дел на составот на Шкендија. Трет корнер за екипата на Работнички. Тодоровски, исто како и првиот што го изведува повратно од Велковски, овој пат одбраната на Шкендија по внимателна. И сега Милушев во голаут, ако немаше како фаул. Односно Петрович беше тоа. Последна минута, последни моменти од првото полувреме. Можеби ова е добро дојдено за фудбалерите на Шкендија да за момент да ја прекинат ова резултатска агонија што ја има Маневски. Одлично додавање, но отиде влезе внатре Велковски, очекуваше дека таму некаде на петерецот ќе добие топка. Во секој случај, фантастична соработка, тандемот Маневски, Крсте, Велковски е инспираторот на ова извонредно водство на фудбалерите на Работнички од 3:0 со хет-трик на Крсте Велковски во ова прво полувреме. Не би требало да има поголемо судиско продолжение, може би една минута, имаше во неколку наврати, мали прекини. Немаше тешка работа судискиот, судиската тројка, два жолти картони, Белица Бетулаи кај Шкендија, еден за Трајчевски кај Работнички, три погодока, 11-та, 23-та и 35-та минута. Ќе почнуваме гледачи на Филип II арената во Скопје, каде што го следиме првиот надпревар во рамките на 16-тото коло од првата македонска фудбалска лига. Работнички Шкендија 3:0 во дуел на два тима кои што знаат што значи освојување на шампионска титула. Трикратниот шампион Работнички многу поуспешен со хеттрикот на Крсте Велковски, води со 3:0. Практично се она што упатија како удар кон голот на Јовановски, влезе во неговата мрежа. Во сите три наврати Велковски беше стрелец во 11-тата, потоа во 23-тата од пенал и во 35-тата со лоп удар, за разлика од Шкендија, која што ниту еднаш не успеа да упати директен удар кон противничкиот гол. Во кој што Работнички на провизорната табела избива на чело на првата позиција, значи со 27 бода пред Металурки Вардар со по 26, но тоа е во моментов. Како ќе биде во второто полувреме, останува да видиме. Надпреварот го суди Стојанче Стојанов, од Штип помагаат неговите сограѓани Никола Караколев и Сашо Иванов. Една измена на почетокот на второто полувреме ја направи тренерот на Шкенски. На местото на Шабани е со број 18 годишниот Зекири.
Инаку темни облаци надвиснати над Филип Втори арената во Скопје. Повремено имаме и дож, се заканува и во второто полувреме, но многу потемни се облаците кои што се надвиснати над Шкендија со овој резултат што го има по првиот дел, резултат со кој се чини победникот е решен. Останува да видиме само како ќе се одвива играта во второто полувреме, каков ќе биде начинот на кој Шкендија ќе се обиде да го задржи денеска извонредниот тандем Крсте Велковски и Маневски. Еве нов обид на фудбалерите на Работнички, топка упатена кон Крсте Велковски, но таа доаѓа само до Цуцули. Немаше потреба воопшто Игор Ангеловски, тренерот на Работнички, нешто да менува во составот кој што одлично го одигра првиот дел. Да напоменеме само дека оние што подоцна може би се вклучија и воопшто на почетокот на второто полувреме дека Ѓорѓе Ивановски има многу проблеми со составот затоа што Селмани али и Мазно се повредени, положани има 5 жолти картони, практично тројца кои што се во нападот и по страничните позиции ги нема, а секако и еден од столбовите во средниот ред досега стандардниот играч положани поради суспензија од овој надпревар паузираат. Но мора да се обидат во второто полувреме да го поправат впечатокот фудбалерите на Шкендија кои што досега традиционално во минатото лошо играле против Работнички на гостувањата во Скопје, без оглед дали на овој стадион, на Филип Втори арената или на некој од оние стадиони кога се реновираат одредени делови на нашата национална фудбалска арена. Тешко играат фудбалерите на Шкендија против Работнички и тоа се покажа и во првото полувреме кое го доби домашниот состав со 3-0. Надпревар со кој што се отвора 16-тото коло е следен од едва 100 гледачи на Филип Втори арената. Раштркани таму на јужната трибина, една група од 50-тина навивачи на Шкендија упорно се обидува да ги крене фудбалерите, нивните миленици, кои што се во резултатска агонија по првиот дел. Белица, Бейтулаи. Имаат проблеми очигледно затоа што поигруваат нивните бекови. Ева го Маневски, кој што имаше одлични асистенции, беше асистент во двата гола на Велковски, над него беше направен пеналот по кој Работнички дојде со 2:2 во водство со 2:0. Едноставно бавно одат отворањата, лошо, гледате сега и Белица во овој обид да ја избие топката во поле. Во Маневски таму го вработува Тодоровски, не успеа сепак да ја стигне ова топка Тодоровски. Се сплетка и завршува во гол аут, но и натаму се чувствува конфузијата во играта кај фудбалерите на Шкендија. Не функционира средниот ред, да не зборуваме за нападот, каде што би требало да е Емрулај и Нухи. Еве одново сега бековите тешко изнесува топката, Нухи. Пресинг игра, Работнички високо напаѓаат уште на противничкиот дел од теренот. Байрами назад до Белица, овој до голманот Ковановски, кој немаше среќа, речиси ништо не фати во првото полувреме, а три пати ја вадеше топката од својата мрежа. Конечно фудбалерите на Шкенде освојуваат топката, Мустафи, Байрами, Нухи се испарли напред, Бейтулај не доби топка, Велковски се отвора, Тодоровски кој ќе биде побрз, Белица, Тодоровски или сепак Реджепи. Реджепи одлично затвори, правовремено го покри овој простор, можеше да биде многу опасно, во средината беше осамениот Маневски. Неджипи. Дури сега во овој надпревар се гледа колку значи отсутството пред се на положани, еден од главните карики, главните двигатели на играта на Шкендија, поради 5 жолти картони, тој не е во можност да игра и ова беше ветувачка акција на фудбалерите на Шкендија, контра на Крсте Велковски и мораше напред доди на ваков начин Јовановски да го спасува својот гол.
колку само опасно беше Зајков, спаси таму пред својот 16-тник и веднаш на прва една топка од 50 на метри која што одеше кон Белковски, во улога на трет бек бидејќи голмарот Јовановски, спаси по четврти пат да не биде совладан во дуел со Белковски. Тоа е како резултат на нешто поотворената игра што Шкендија се обидува да игра во овие први неколку минути од второто полувреме, но Хи бара простор за центаршот. Да сврте таа топка назад. Па сега Бейтулај, Байрами. Обид на Байрами, слично вака Бейтулај во првото полувреме. Бисто на надбола, биеш воопшто на Јовановски. Со пета Велковски кон Трајчевски, еве повратна, се обидува таму да вкрсти Тодоровски. Маневски, меѓутоа повратна. Сега Цуцули со глава. Центрираше Милуша. Нападјат како оси од сите позиции, фудбалерите на Работнички. Во случајот се обиде Силјановски да ја прифати топката и тоа ќе биде за фудбалерите на Шкендија, не чипи остана на својата половина. Торпат се жали на повреда не чипи на овој натпревар, наши во првото полувреме имаше еден старт над него. Дерим не чипи кој одигра и за репрезентацијата на Македонија во овој натпревар од составен од праволигашки играчи, составен од пранишниот селектор Челомир Јаневски против Полска. Дерин Неджипи со своите 29 години, со огромното искуство, со враќањето во Шкендија, внесе еден нов квалитет, но му не достига може би и положани во овој натпревар. Изминува 9-та минута од продолжението, 3:0 за Работнички. Само една нова можност за домакинот, она контра на Велковски, да зголеми на 4:0. Инаку, се ова што се случува многу наликува од играта во првото полувреме. Да, одлично организирани во одбраната, фудбалерите на Работнички подготвени да казнат и најмала грешка на противникот. Сега обитам на Хи, меѓутоа Зајков, внимателен, сигурен, игра со многу рутина во својата игра, само 18 годишен фудбалер. Игра сите 16 години до сега, најдобрите млади дефанзивци во македонскиот фудбал, во една перспектива. Сега Бейтулај дојде до позиција да центрира, Илиевски, партнерот на Зајков, како централен дефанзивец, успеа да интервенира. Без паника, Маневски, а сега ја продолжува акцијата Тодоровски. Бара Велковски кој успеа таму да се пробија, и тоа се пак ова топка имаше право кон голмарот Јовановски. И натаму тоа е извонредната соработка на Велковски и Маневски, и да го споменеме тука и Мери кој многу се ближи, кој се надополнува, нов обид на фудбалерите на Работнички. Велковски, да. Нова можност, но во последен момент Белица успеа да ја пресече оваа акција на Работнички, да со врвот на копачката да ја стигне топката, да не стигне до крсте Велковски, да дојде во шанса да постигне и четврти гол. Лесна топка за Зечевич, кој во против Шкендија може би никогаш немал толку малку работа како во овие 55 минути до сега одиграни. Маневски, Велковски, топката се остава за Тодоровски од 30 на метри и тоа е непрецизно. Топката е во гол аут. Подново се обидуваат фудбалерите на Работнички со долги топки кон Велковски или Маневски. Те се изворено во играни и предходно видовме една ситуација Маневски која спушти таа топка, но Белица добро интервенираше, слично беше и во оваа ситуација. И еве сега нова одземена топка на Трајчевски. Сепак имаше губи. Чепи у тоа сега Бейтулај. И Милушев. Нухи. Не джипи.
топка за Мустафи. Ке стигнали до неа. Да, еве шанса за фудбалерите на Шкендија и брани извонредно Зечевич. Продолжува нападот на нововлезениот Зекири, кој што ја имаше првата шанса за Шкендија во овој надпревар. Ја бележиме во 57-та минута. Деконцентрација во одбраната на работнички, истовремено добра акција, уиграна акција на фудбалерите на Шкендија. Младиот тинејџер, 18 годишниот Зекири, не успеа да го совлада Златко Зечевич. Останува 3:0. Се подготвува нова замена во екипата на работнички. Интересно, ова беше премалку првиот директен удар кон голот на работнички, кој Зечевич успеа да го одбрани. Првиот гол што фудбалерите на Шкендија го упатија, првиот удар кон голот на домашната екипа. Сулейманов се подготвува да влезе во екипата на работнички, ќе видиме на чие место. Мустафи. Мухи ја... Повторно доаѓа до израз, нешто го изборуваме предходно, неколку пати се повтори, истото и овој пат, но само да последиме ова акција која што беше, значи не Голмарот, туку Зајков, мислам се чини дека спаси, да. Зајков со левата нога успеа да блокира, да му помогне на својот голман. Велковски по левата страна, се придодава Милушев, Велковски оди кон средината, до Маневски оваа топка, сепак не успеа да изконтролира Борче Маневски, и сега Нухи. Чека некој од играчите да дојде до 16-тникот, еве го Брулај. Меѓутоа на време таму Зајков и Илиевски затворија и не дозволија на Лухи да го проигра Ембрулај. Сега Велковски. Многу повеќе се прескокнува средината во второто повреме. Велковски до Маневски. Е, добра позиција и 4-0. Му врати за оние претходни 3 асистенции, 2 директни, 1 преку пенал на Борче Маневски, кој што го постигува 5-тиот гол во оваа сезона. Тројниот стрелец е асистент, погледнете, немаше офсайд. Чиста позиција Маневски од 16-тникот. Прв стигна до топката и 4-0 за екипата на работнички по 60 минути игра. Мајсторска игра, фудбалерите на работнички, реков да ќе се отвори Шкендија. Тоа е сосема логично, меѓутоа ќе остави многу простор. Погоди против Турново, Брегалница и против Вардар. Влегува со број 16 Сулейманов на местото на Имери Сулейманов, само 16 годишен репрезентативец на Македонија до 17 и 19 години, а со број 14 има измена и во екипата на Шкендија. Исмаили влегува. Не видов на чие место, на Мустафи, на капитенот Мустафи. Мустафи кој имаше едно убаво додавање до новолезениот Зекири во второто полувреме, она единствена шанса што имаше пред 4 минути Шкендија за да навали на 3:1. Но како стојат работите, ова може да биде еден од најтешкиот пораз, од најтешките порази што Шкендија ги доживеала против работничките. Ева нова топка за Велковски. Ева сам Велковски во последен момент. Белица му влезе во шут. Можеше да биде тоа четврти гол за него, петти за работнички. Одново демонстрација на изворедно откривање, на приемна топка и на шут со тоа што и Белица заслужи во овој обид на противничкиот нападјач да биде истакнат. Погледнете. Успеа да постави нога, иако тешко е дека Јовановски ќе спасеше гол. Страшна реализација има работнички на овој надпревар, речи си 90% од шансите што ги имаше ги претвори во голови и тоа е и квалитетот на скопскиот прволигаш во овој дуел против Шкендија. Емлулај, Нухи не успеа да исконтролира оваа топка. Аут за фудбалерите на работнички. Многу рано, многу брзо, што се однесува до епилогот на овој надпревар е јасен. Каков ќе биде само конечниот резултат? Фудбалерите на работнички се на праг на исклучително вредна победа. Победа која што ги остава во врвот на табелата против противник кој што е ни малку
соответен за еден, за еден ваков резултат, Шкендија има квалитет за многу повеќе. Петрович, Маневски игра како да е резултатот 0-0, дава се од себе, го ги чувствува своите минути во овој надпревар, својата форма. И натаму е, заедно со Велковски, голема закана за Шкендија. Неджипи. Без вистинско решение. Гледате како тешко, нема пропулзивност играта на, на Шкендија. Зајков. Лесно, рационално, аут за работничка. 25 минути до крајот, 4-0 за работничка. Ова помалку подсетува на минатата сезона, кога пролетен отдел на првенство во Шкендија на загуби од Варна 6-1. Инаку споменатме работнички Шкендија. Во првиот тими дуел 2001 година работнички славеше со 5-0, има победа и 2007 со 5-1. Минатата година Шкендија има највисоката победа во Тетово со 5-1. Се случували такви резултати, инаку споменахме за симетричниот ефект досега во изброј на победи и порази, вкупно во надпреварите, но за доминацијата која што работничка има кога игра како домаќин против Шкендија, досега 8 победи, 2 нерешени средби, заедно со оној меч од купот. Како стојат работите, ова ќе биде нова победа на фудбалерите на работнички, а во меѓувреме Ѓоре Јовановски најавува и третата замена, Илир Џема Или ќе влезе во игра. Екипата на Шкендија игра се на почин футболерот Собрај, Емрулај, Гурфан, на негово место ви игра се футболерот Собрај. Емрулај излезе, Џема Или на негово место, 19. Млад футболер, нема голем избор, Ѓоре Јовановски, околу активи, околу можноста да смени во играта. Фаулиран Велковски, слободен удар за работнички. Помалку во овие последни минути, повеќе прекини, падна темпото на играта. Се помалку и кај фудбалерите на Шкендија некаква сила и можност нешто да сменат во, во играта. Маневски, натаму брка. Белица. Напред е Крсте Велковски. Велковски. Сулеймани. Не успеа да го заврши овој обид за дриблинг. Исмаили. Зекири го загуби овој дуел, но сепак ја освојува топката. Исмаили, Неджипи. Гледа каде е Нухи. Нухи. Убаво проигрување. И од сиот овој карамбол, само можност за работнички, за топка за Велковски. Белица има многу проблеми со него. Велковски е побрз, Маневски влегува во средината. Велковски и Белица, нов нивни дуел, шанса за Маневски, нема офсайд и ќе биде ли 5-0, не! Се обиде да пласира мајсторски со ЕФЕ, Маневски
но останува резултатот 4:0. Тандемот Велковски Маневски гази правовремено втрчување на Маневски, одлична топка, истрча голманот Јовановски, беше немокен, но непрецизно ја упати топката Маневски кон голот на Шкендија. Останува 4:0. И впечаток е можеше да бира, можеше да оди на поблиската статива со ниска топка, имаше многу простор, меѓутоа одеше на мајсторска завршница, секоја чест за идејата на Маневски. Но јасно е, тие двајца заедно со Велковски го одбележуваат овој дуел за овие високи 4:0 по 3/4. Битулај. Духи. Центар шут, но таму одлично поставена од одбраната на работнички. Не джипи. Има добар удар, веднаш беше изблокиран од Трајчевски. Лухи со глава и интервенција на Зечевич, корнер за фудбалерите на Шкендија. Тоа што нешто што заслужува аплауз и од фудбалерите на Шкендија, Лухи од голема далечина со глава, топката под пречка, со врвот на прстите голманот Зечевич ја исфрла во корнер. Не сакаше ништо да ризикува, ова беше тешка топка, удар од аголот за Шкендија. Одлично изведен, добра беше идејата на Робле Зениот Зетири. Еве сега можност поврат на уфрлена топка и си попречија таму двајца фудбалери на Шкендија. Не успеа не джипи да дојде до топката да бие. Белица е тој кој што му попречи, а на спротивната страна се развива контра. Маневски се отвори Тодоровски, но во последен момент добра реакција на браната. Реджепи му помогна на Белица. Сега ќе има корнер на спротивната страна. Прво, второто полувреме, четврти за фудбалерите на работнички. Кога тргнува работнички во контра, се пали ротационото светло. Многу брзо фудбалерите на работнички се инфилтрираат на противничката половина. Така и сега лесно дојдоа до релативно добра ситуација за постигнување гол. Се договара нешто, Маневски Тодоровски. Еве добра топка кон Зајков, уште еднаш Зајков и дали сега со фаул, не. Дојде некако таа топка до голманот Јовановски, беше доста густо, блокиран обидот на Зајков, кој што добар играч со глава, висок. Има еден постигнат гол против Euromilk. Еков, ова му е 16-ти настап. А таму имаше веројатно игра со рака, што не е виде најдобро стојано. Може би немаше никаква намера и при ваков резултат не е ни еден, само еден детаљ. Неполни 20 минути до крајот. Нова грешка на фудбалерите на Шкендија. Велковски. Му се отвора Тодоровски. И натаму Велковски. Одлична контрола. Лево е Маневски. И сега се обидува на атрактивен начин, тежи кон екзибиции. На колку е Трајчевски вреден во средината, колку само обструкции во нападот им прави на фудбалерите на Шкендија, еве и во оваа ситуација им попречи за да ја загубат топката, играат за публика која за жал ја нема, меѓутоа еве сега 2-1. Велковски сепак ова беше предолга топка од Маневски, една од ретките негови грешки во додавањето. Тие има уште возбудувања. Еве во тој момент уште еднаш Белица извиси. Меѓутоа, ова беше премногу патена топка во длабочина и предалеку од Велковски. Има овој тандем на работнички, многу простор за игра, кога Шкендија се обидува малку по-офанзивно со повеќе фудбалери во средината и во нападот. На бришан простор остануваат таму назад пред се Белица и Реджепи. Од се во ова, гол аут. Да ја подсетам да ја гледачи дека утре ќе се одиграат преостанатите 5 надпревари. Најинтересно, барем на хартија, ќе биде во Штип, на мечот меѓу Брегалница и Вардар. Ќе играат Гостивар Напредок, Металург Пелистер, Хоризонт Турново Македонија и Ренова Euromil. Камерите на македонската телевизија ќе бидат на стадионот во Штип, на мечот меѓу Брегалница и Вардар. Во исто ова време, во 13 часот.
Има и трета замена во редовите на домашната екипа. Дарко Велковски, по-младиот. Ќе видиме дали ќе го замени капитенот на екипата на работнички, кој што постигна хеттрик во првите 35 минути од надпреварот. Крсте Велковски. Дојва топко Тодоровски, повратна, се отвара Силјановски, немаше фаул од ново на земјот Исмаили. Но гледате, греши голмајот Ивановски. Рековме некако некоординирано, во добар дел од надпреварот делуваат фудбалерите на Шкендија при додавања и сето тоа ги демотивира во овие нивни настапи. Борче Маневски надвор заслужува да биде испратен со овации, две асистенции во првото полувреме, еден пенал гол во второто полувреме, имаше уште неколку изворени проигрувања, му даде тон. Овој надпревар со неговите изворени потези и секако со реализацијата на Крсте Велковски. Сега и Дарко и Крсте заедно во игра. А честитки добива Маневски, најнапред од тренерот Игор Ангеловски. Навистина заслужува највисока оцена. Ова беше една блескава партија на Маневски, кој што уште еднаш потврдува колку добар фудбалер е, колку е вреден, колку значи во играта на работнички. Имаме сега Дарко Велковски, кој што постигна два гола за младата репрезентација на Македонија во оние мечеви од квалификациите. Беше стрелец на победничкиот гол против Азербејџан во на победа од 1:0. И сега во завршницата, во последните 15-ти на минути, Игор Ангеловски го внесува во игра и му биде запишан уште еден настап во годинашното првенство, 12-ти на младиот репрезентативец на Македонија. Неџепи сега доби удар. Ќе треба да го заврши во натпор, затоа што веќе се направени три замени во редовите на Шкендија. Доста вакви стартови врз Неџепи во денешниот надпревар, во случајот од Дарко Велковски. 15, сега нешто поверка тоа, 14 минути до крајот. Ќе треба да ги доиграат овие 14 минути гостите. Сигурно дека не е пријатно при резултатот 0:4, меѓутоа многу рано и многу брзо казнува фудбалерите на работнички секоја грешка, секоја позиција која што им се укажа во првото полувреме, во која практично го решија победникот и се што подоцна се обидува да направат фудбалерите на Шкендија изгледаше задоцнето. Зајков многу сигурен на позицијата штопер, каде што Македонија традиционално има квалитетни фудбалери. Еве сега старт за жолт картон врз Петровиќ, го направи Байрами. Може би потребно на следниот терен, но понекогаш паѓа концентрацијата во немоќ да се освои топката, да се остварат идеите. А работнички игра како во најголем дел од овој натпревар, стрпливо чека. Бара тукнатина во одбраната на противникот, еве најмладиот Сулейманов. Топка за Тодоровски. Се обидува да се отвори таму Крсте Велковски, десно одеше ова топка до Силјановски, но не беше правовремено додавањето Тодоровски. Исмаили, предводник на ова акција на Шкендија. Цуцули. Реджепи. Направува кон Бейтулај. Байрами. Сето тоа оди бавно. Без вистинска идеја. Сега обид да се проигра Нухи. Далеко ја топката. Неджипи. Нухи. Фаулиран од Милушев. Соледен удар за Шкендија. По обичај, Неджипи е тој кој што ги изведува слободните удари.
Но нема вистински шпиц играч, напаѓач кој што би можел нешто да направи. Сега одново таму е Зајков, неприкосновен, вистински господар во 16-етникот, Дарко Велковски. Крсте Велковски, односно претходно беше Петрович, простете. Еве го сега Дарко Велковски. Крсте Велковски. Одлично решение, Тодоровски. Удар на Тодоровски, непрецизно крај голот, но аплауз за идејата, за храброста и за умешноста да изведе на ваков удар. Осумдесета минута, 4:0. За фудбалите на работнички, како да започнува надпреварот и натаму, инспирирано, мотивирано играат. Аут за работнички. Погледаме Цуцули, имаше доста проблеми на таа лева страна. Силјановски го изведе аутот. Сега добива топка Силјановски. И веднаш нафрлува шанс за работнички. 5-0. 5:0. 81 минута. Катастрофа на фудбалерите на Шкендија. Стрелец на голот е Најмладиот. Најмладиот, тоа е... Како стојат работите, делуваше дека е автогол или... Сулейманов, да. Тој. Одлично, на вистинското место, Сулейманов го постигнува својот првенец во вториот настап во праволигата конкуренција. Се најде на вистинското место, работнички води со 5:0, а Игор Ангеловски ќе направи уште една измена, Дино Најдовски влезе во игра на местото на Трајковски, на Трајчевски. Одличен настап и на Трајчевски, и воопшто немаше слаба точка во играта на работнички. Ова е најдоброто издание на работнички во годинашнова сезона. Дино Најдовски, 15-ти пат во годинашниот шампионат, имаше обврски, 21-годишниот стопер на работнички кон младата репрезентација на Македонија, и еве во последните 8 минути ќе одигра во ова величествена представа на работнички против Шкенди. Само да посетиме, не е 4, туку е 5:0, резултатот со голот на Сулейманов, кога има многу голови, понекогаш се греши, а тоа беше, рековме, првиот поводок на најмладиот поединец во овој надпревар, еден од најмладите фудбалери во македонската прва лига. Очигледно дека има многу потенцијал во овој состав на работнички, кој што се враќа на првата позиција, барем 24 часа ќе биде таму, затоа што утре треба да ги одиграат своите надпревари Металург против Пелистер и Вардар, кој што гостува кај Брегалница во Штип, ќе имаат по 26 бода до денес. Беа ко-лидери на табелата, работнички од третата позиција прави прогрес и ќе има 27 бода, меѓутоа една импресивна партија во дуелот со Шкендија, која што е на деветата позиција, а таму и ќе остане по оваа катастрофа која што ја претрпува од составот на работнички. Практично ова е повторување, барем за сега, има уште 7 минути до крајот, повторување на резултатот кој беше во 2001 година, кога работнички во првото соочување славеше со 5-0 против тимот на Шкендија. Има време и да се зголеми, а и да се намали оваа победа, која што не е спорна, уште по она што го видовме во првото полувреме, кога
Крсте Велковски со хеттрик му донесе огромна предност на својот тим. Не Джипи. Се обиде да го проигра за Кири. Исмаили. Не Джипи. Одново гледа каде е за Кири. Се реши за Лухи. Дуел со Сулейманов. Аут за Шкендија. Исмаили. Подарок за Милушев. Крсте Велковски, Белица, гледате каде го брка. Стриктно го чува во второто полувреме. Цуцули го замени местото. Не стигна топката до Закири. Офсайд во линија беше. Или може би малку напред. Крсте Велковски со Белица и Реджепи. И ова е една од редките недозволени ситуации во денешниот надпревар. Една или две ситуации имаше недозволени. Слободен удар. Последни 5 минути од напред. Како стојат работите, екипата на Шкендија продолжува по системот топло-ладно, рековме таму од 10-тото коло, најпрвим пораз Горно Лисиче, па победа против Ренова, па пораз против Турново, победа против Брегалница, пораз против Металург, победа против Гостивар со 4-0, и еве сега, откако ја забележа највисоката победа сезонава, го претрпуваат највисокиот пораз во годинашната сезона. Топло-ладно, систем кој што сигурно дека не е она што го посакува од тимот на Шкендија и од трчниот штаб, споменавме на самиот почеток и некој купат има на преворот. Имаат проблеми со повредите на Салмани, Али, на Мазнов и отсутството на Положани поради суспензија, но сепак има многу повеќе потенцијал од она што го пружаат фудбалерите на Шкендија, чии навивачи во второто полувреме нормално разочарани и практично само го следат овој надпревар кој што посакуваат час поскоро да заврши. Велковски сега во проигрување до Сулемани, односно Сулейманов. Оби за центар шут, никој на втората статива, ќе успели да стигне Илиевски, ја сврте оваа топка кон Тодоровски, интервенција на Јовановски, можеше да биде тоа и 6-0. Повеќе случајно дојде оваа топка до Илиевски, кој ја врати топката до Тодоровски, погледнете во тој момент, одново киксира одбранбените фудбалери, колку само просторно остави на Тодоровски, а одбранот Јовановски ја имаше една од редките интервенции. Петти корнер за фудбалерите на Работнички, ќе го изведе Тодоровски. Пред малку одбраната на Шкендија како да подзаборави на него. Сулейманов, Тодоровски. Мора да се излечат бедеите. И тоа беше голаут, обид на Милушев. Добра игра со глава и оттаму при изведувањето на корнерите постојано напред. Беше 4 години во 4 сезони во екипата на Хоризонт Турново за на почетокот нова да се пресели на воредовите на скопските романтичари. Белица. Бейтулај. Една вистинска шанса што ја имаше Зекири во второто полувреме, премалку од нападот на Шкендија. Најдовски, Петровиќ, Сулейманов, му се отвора Милушев. Одлична комбинација, Крсте Велковски,
и изблокиран ударот на Дарко Велковски. И ова заслужува аплауз, обидна одработување на последните моменти од надпреварот. Помалку ќе влеземе во 90-тата, во последната минута. Лескава победа на фудбалерите на работнички, а за Шкендија остануваат и натаму движите како да се подигне формата, како да се залечат повредите на играчите кои што многу значат во играта на тетовчани. Во секој случај заостанува и натаму Шкендија, а желбата беше да ја бие битката за излез во Европа. Со влегувањето во 90-тата минута, само подсетување за стрелците, хеттрик на Крсте Велковски во првото полувреме, Маневски четвртиот гол ја круни со својата фантастична игра, а петтиот го даде еден од најмладите, најмладиот Сулейманов, кој многу вешто го постигна својот гол правенец, кој што беше многу убаво прославен од фудбалерите на работнички. И без судиско надополнување, крајно преворот, работнички Шкендија 5:0. Брилијанта игра на тандемот Маневски-Велковски во првото полувреме, кој го реши победникот со изворени...